Добре, да, в моето ново видео днес ще снимаме първа гостинка на моят подкаст, който почнах днес да го снимаме. Лея Башевска, тя разговарям за незината кариера и ти ни кажи как почне, кой му се е почитателите. Здраво, Лея, дали може почне? Здраво, много ми е, ще ме покани. Супер, одиме со първото прашање, откъде идея за кикбокс? Види, мене првата идея, мислам, ми беше од родителите. Најпрво, мислам, кога си запознаа, дека моите родители се и мои тренери. Пред се тие не сакаа да тренирам и ме испраќа да пробам различни спортови од кошарка, одбојка и било што. Супер. Колку време се занимава со кикбокс? Па се занимавам добри 10 до 15 години, уште од мала вите тренирам. Супер. Во надалата колку тренинг взимате или како се одбивате? Во неделата имаме 3 пати неделно со клубот, но јас тренирам секој ден. Еден ден правам пауза, така да сам нека добрема. Супер, имате натпревар од Македонија надпревари? Да, сега се зголемија надпреварите надвор од Македонија, но и во Македонија во текот на годината константно имаме надпревари. Се настапува надвор од Македонија? Да, надвор од Македонија. Во последно време имаме многу надпревари. Последен мој надпревар беше во Сарајево, каде го освоив првото место. Супер, и како беше чувството? Дали очекуваше? Види, се спремав доста и очекував да добијам прво место. Супер, ќе те прашува се, дали си имаш кој ме размислува да се откаш или, пример, да направиш мала пауза? Не. Добро, дали има... Кај што тренираш според клуба, како се вика и забавите? Самурај. Супер. Дали има заинтересирани деца? Оти поќе, например, голема вероятност е дека се жалат многу. Мислам, не се жалат, толку губат кив. Види, мислам дека е тоа до родителите, бидејќи мислам дека е доста опасен спорт, но можам да тврдам дека не е така. Да, во последно имаме големи заинтересирани од женскиот пол, што доста ме радува. Кој спорт е најопасен спорт? Веќе, за пример, кикбокс, бокс и они UFC, како беше? Мислам дека секој спорт носи своја тежина и не можам така да дефинирам. Добро. Да те прашам сега како се зова и да ми кажеш мислење, дали може да успеш во Битола како кикбокс или обшто дали во спорта во Битола? Или обшто во Македонија? Битола знаем дека е представен како град на спортот и тоа е така и мислам дека кај да си можеш да успеш. Да, и ако не бариш воля, само да имаш пенето што го сакаш, дојш до крајата, ако се откажеш, беш джава. Да, најбитна е мотивацијата, но пред се дисциплината. Да, така е. Супер. Што ќе нагласи за гледача кои сака да тренират кикбокс? Немој да се откажувате и гледајте да успеете во оно што го правите. Не е битно дали е кикбокс, футбол или било што. Фала не. Толку до видео, ако ви се допадна видео, ако сакаше вакви нови видео, да не забарате да ставите лайк и субскрайб и сите да запратите на Инстаграм Лея Башевска, така беше? Да. Да. Толку. Се гледаме.